Знаете дека некои од нашава група, фракција, се на одмор, некои се тука и јас вакви информации сум добил од медиумиве. И јас со господинот Беџети завчера сум бил во контакт, сум разговарал. Нормално дека ние секогаш се координираме и се надеваме дека полека ќе се собереме, ќе се координираме за следните чекори. Прашањето беше дали, бидејќи има нови претседатели во ограноци, дали во иднина планирате за да отварате партија. Никогаш план не ни било тоа, него од внатре да делуваме као фракција и ќе ги гледаме сите ресурси, сите можности внатре да функционираме. Околу изборот беше прашањево, за нас е нелегитимно, тоа сме го кажале неколку пати. Ние имаме член во, значи, во комисијава што е за внатрепартиски избор од седум члена, каде што последнава седница заседавале и сите, значи, заедно заклучиле дека е надвор од статутот, во статутот не е предвидено, значи, еден член, еден глас, тоа е само за претседателот на партијава, не важи за другиве, тоа е во статутот. И плюс, ако сакаме да ги одржуваме овие избори по овој трг, требаше да им предложиме на извршниот совет, ако Këshilli i Përgjithshëm, извршниот совет, па таму тие членови да ги смениме, но партијава не одлучи, не го повика извршниот совет, значи, и продолжи така да функционира, значи, без амин, што се вика, ни и од внатрешниве органи кои алудирале дека ова е нестатутарно. Ние не учествувавме во ова, не учествувавме бидејќи се беше режирано и тие имења што ги знаевме пред 3-4 месеци, тие стана, значи, претседатели на ограноци, што ова е една проформа само што ја одржа. Најавија по 2-3 илјади, значи, а на гласови не знаеме дали 400 искочи или 300, што ова уште еднаш покажува дека се фиктивни се овој процес, а не, што се вика, природен и стварно, што се вика, процес за да се избере најдобриот. Така што ние не учествувавме, бидејќи не сакавме да легитимираме нешто што не е статутарно.